На западната страна од Милениумскиот крст, преку карпести, патиште и брда, води патот кон веќе започнатите активности на трасата за гасоводот. Сигнализација речи си да немаше. Утринава биле поставени само неколку информативни табли, на кои е наведено дека пристапот за невработени е забранет. Богатата вегетација и густата шума на момент паѓаат во сенка покрај раскопините, широки речи си колку три сообраќајни ленти. Пристигнавме до местото каде треба да продолжат новите ископувања, но наидовме на три багери без работници. На вториот ден од најавите за одбрана на водно со жив штит и во поголем број, активистите и денеска ја продолжуваат мисијата за спас на шумата, но во помирна атмосфера од вчера. Втор ден е мирно, за разлика вчерашниот драматичен ден, денеска се зголеми бројот на активистите, скоро три пати повеќе во однос на тоа што бевме вчерашниот ден. И самите знаете дека тешко се доаѓа до тука. 4 часа треба да одвоите само за да стигнете и да се вратите од местото од каде што сте тргнале. Значи изискува многу труд, енергија, искрена посветеност и чисти намери за да го кренеме јавниот глас против целокупната неправда што моментално му се случува на водно. Активистите повторно реагираа за нерегуларностите на фирмата која ги изведува работите. Освен багерите надвиснати над брдото, на местото немаше ниту заштитна ограда, ниту сигнализација или обележана територија каде ќе се врши следниот раскоп. За овие работи постојано се контактираат надлежните институции, од кои се бара соодветната документација, но оттаму молчат. Ние апсолутно не сме против гасоводот како највисока форма на еколошка енергија моментално. Значи, уште еднаш кажувам, апсолутно да за гасоводот, заради тоа што е таа наша дводеценинска заложба како екологисти. Ние спориме само делот од неколку километри кој што минува низ најромантичниот, најмотивниот дел на водно, делот во кој што скопјани најмногу и они љубители на планина и водно се соединети буквално со планината. Вчерашната драма во која еден од багеристите тргна да ги гази активистите предизвика лавина од реакции. Денеска инцидентот го осуди и премиерот Заев. Во исто време ги повика сите засегнати страни да седнат и заеднички да разговараат за овој проект, кој, како што вели, е од огромна еколошка и економска вредност за сите. Апсолутно за осуда е ваков настан, макар и преку закана, дека некој ќе нападне човечки живот или не знам што ќе направи за да секако ја извршува својата работа. Ние ветивме диалог по ова прашање. По сите прашања треба да се разговара. Од отворен разговор не бегаат ниту активистите. За нив е важно да ги изнесат своите аргументи, не уште еднаш да ги побијат заблудите дека не ја поддржуваат гасификацијата, туку дека сакаат тоа да се направи на начин кој е најбезболен за природата. Иако багерите денес камируваат, гласот на активистите не стивнува. Со жив штит во наредните денови ќе се брани, како што велат, најнесрекната траса за поставување на гасоводни цевки со цел да се зачуваат белите дробови на главниот град.